Здраво, дали ќе ги бојкотирате маркетите денеска? Па да. Нема да влезете да купите ништо? Па не ми треба и не влегувам едноставно. Какви се очекувањата, зголемување, намалување на цените? А за мене и да се намалат, пошто имам мала пензија, пак се големи. А за тие што имат? Да, запознаена сум со тоа, да, секако се приклучувам на бојкотот. Меѓутоа, луѓето толку се сиромашни во нашава држава што, искрено да ви кажам, секој ден им е бојкот на нив. Поготово крајот на месецот, стварно тешко. Не знам што да кажам. Треба да се... Видете, ова треба државата да си го среди. Владата да си го среди, она има мерки, има средства, има апарат. Ние граѓаните, дали мирно ќе протестираме, дали ќе имаме некоја граѓанска непослушност и сето тоа, ништо не можеме без државата. Мислам, сѐ се случува околу нас, гледаме примери во соседните, мислам, држави. Треба да се направи нешто, меѓутоа сепак ќе речам, клучот е во владата. А граѓаните мирно и со таа наша граѓанска непослушност, мислам дека ќе има некој ефект, ама до кога, ќе видиме. Фала, убав ден. Да. Какви се очекувањата? Зголемување, намалување на... Нема ништо, тоа све се пуни продавниците. Џабе. Добро. Во маркет ќе влезете денеска? Не. А што очекувате, зголемување, намалување на цени? Па, не знам што да ви кажам, тешко е, оваа држава тешко. Само може да иде полошо да си направиме вака што ќе бојкотираме, да ги дигнат повеќе цените. Тоа е тоа. Друго не знам што да кажам стварно. Што очекувате, намалување, зголемување на цените? Па да ви кажам право, очекуваме некое намалување. Би требало, зашто маржите им се многу големи, така да ние пак ситните граѓани страдаме. Дали сметате дека денешниот бојкот ќе придонесе некако за подобрување? Малку утеха ќе биде у народот, а дека ќе има резултати, не ми се верува. Што очекувате, зголемување, намалување на цените? Намалување на цените. Дали ќе посетите некој маркет денеска? Не. Благодарам. Фала. Дали ќе влезете да купите нешто во маркетите денеска? Не. Дали очекувате зголемување или намалување на цените? Па треба да се мали цени. Тоа е многу скапо. Мора. Тоа што е мора, мора. Па секако. Нема да влезете да си купите? Нема да влезам. Што очекувате, зголемување, намалување на цени? Па има, немам што ќе биде, ама зголемени се за две недели, бар ја тоа што сум го купила може за 30%. Најмалку. Како да се реши тоа? Па има, немам. Валда има некој надлежен на тоа што треба да го гледа малце подобро, не знам. Ја мислам дека валда некои влагаат и од нив у продавници, од надлежниве што се. И гледаат дека за кое кратко време колку цените скокнале. Мислам, многу се. Претерано за непуни две недели ја што сум видела. На пример, зејтин и кафе. Кафето беше 77, сега е 97. Колку посто е тоа? 20 денари одма. Дали бојкотов ќе помогне некако? Можда. Не знам, би требало, ако не се опаметат, нека земат некои други мерки, нека преземат. Оти народов стварно не може да излезе на крај. Претерано е. Фала ви. Благодарам и на вас.